Говорот на Дантон, одбрана од револуционерниот трибунал. Имате право! Денес се се прави човечко месо. Наскоро и моево тело ќе биде поништено. Измина една година од како го формира револуционерниот трибунал. Ги молам Бог и луѓето да ми простат поради тоа. Сакав да спречам нови септемвриски убивања, сакав да ги спасам невините, но ова бавно убивање со сите формалности е погрозоморно, исто толку неизбежно. Јас сум сега со вас и само Господ знае како ќе заврши ова. Револуцијата го кажува моето име. Мојот дом наскоро ќе биде претворен во ништозност, а името ќе ми биде во пантеонот на историјата. Мојот глас, што толку често го кревам за доброто на народот, без мака ќе ги замочи клеветите. Нека се појават овде бедниците што ме обвинуваат, и јас ќе ги покријам со срам. Нека се појават овде одборите, јас ќе одговорам само пред нив. Тие ми се необходни и како тужители, и како сведоци. Впрочем, што ми е мене грижа за вас и вашата пресуда? Ништозноста наскоро ќе ми биде азил. Животот ми е товар. Нека ми го одземат. Копнеам да се ослободам од него. Личната храброст е за покорување, но националната храброст што ја покажував, за која што толку често се борев за слободата, таа е најголема доблест. Таа е мојата храброст. Таа е тоа со која овде ќе се послужам за доброто на републиката. Можам ли да се соземам кога се гледам на клевете на толку низок начин? Од еден револуционер како мене мора да се очекува ладнокрвна одбрана. На луѓето од мојот ков, на нивните чела, лебди гениот на слободата. Ме обвинија дека сум правил заговор со Мирабо, Димуне, со Орлеанците, дека сум лазал покрај нозите на бедните деспоти. Мене ме повикуваат да одговорам пред неизбежната, несоветлива правда. Вие ги ставивте рацете врз сиот мој живот, затоа тој ќе се крене и ќе ви се спротистави. Ќе ве закопам под тежината на секое моје дело. Јас сум горд на тоа. На Марсовото поле јас им објавив војна на кралевите, јас ги победив на 10 август, јас ги убив на 2 јануари и на кралевите и фрлив кралска глава како да е ракавица со која ги притизвикав на двобој. Кога ќе фрлам поглед враз овој срамен спис, чувствувам како ми трепери целото битие. Кои се тие кои што мораа да го натерат Дантон да се покаже на овој 10 август, ден достоен за почит? Нека се појават моите обвинители. Ќе ги разоткријам простите ни каквици и ќе ги фрлам назад во ништовноста од која што никогаш не требаше ни да доползат. Вие не можете да го замолчите гласот на човекот кој брани својата чест и својот живот. Тој мора да го надбикне вашето звонче. Од распарчените тела на аристократите, мојот глас му изговори оружје на народот. Мојот глас беше оркан што ги закопа сателитите на деспотизмот од баронот од бајонети. Сите ние сме живи закопани, погребани во трикратни, четирикратни ковчези по небото, во нашите куки, палта, панталони. Ние 50 години гребеме по капакот од сандакот. Еден ден вистината ќе се дознае. Јас гледам како на Франција се приближува голема несреќа. Таа е диктатурата. Таа е симна маската
го крие на челото и чекори пред нашите трупови. Јас ја обвинувам за велепредавство Робеспиер, Сен-Жист и нивните джелати. Тие сакаат да ја задушат револуцијата во кръв. Патеките, по кои што одат количките на гилотината, се војнички патеки, по кои тугинците ќе продрат ни стетковината. До кога? До кога стапките на слободата ќе бидат гробови? Вие барате леп, тие фрлаат глави, вие сте жедни, тие ве тераа да ја лижите кръвта под скалилата од гилотината. Сега го запознавте Дантон и уште неколку часа тој ќе заспие во преградките на славата.